Средното техничко училиште „Наце Буѓуни“ викендов беше домаќин на 61-виот државен натпревар на младите истражувачи и 62-риот државен натпревар на младите техничари и природници од Македонија. Вкупно 279 средношколци и основци од земјава заедно со своите ментори ги презентираа своите иновативни проекти во 25 области од применети и технички науки. Учениците од „Наце Буѓуни“ повторно постигнаа врвни резултати на државниот натпревар. Матеј Глигориевски освои прво место, а Андреј Јаковски второ во област роботика. Прво место освои Матеј Спасиќ во област компјутерска техника. Во област автоматика второ место освои Дарко Стројмановски. Трето место во категоријата биохемија освои Ева Филиповиќ. На натпреварот пофалница доби Ева Тимчевска во категоријата примена на софтвер. Организатор на настанот е Народна техника на Македонија во соработка со Сојузот на здруженијата на млади истражувачи од Македонија, Наука на млади, Сојузот на клубови на млади техничари и природници и Народна техника Куманово. Ова не се класични натпревари како што ги организираат училиштата, туку се претставуваат истражувачки иновативни проекти, истакна Пере Митрев, директор на Народна техника на Македонија. Пред присутните се обратија и претседателката на Сојузот на здруженијата на млади истражувачи, магистар Соња Миленковска, и директорот на училиштето „Наце Буѓуни“ Драган Јаневски, а натпреварите ги прогласи за отворени претседателката на Советот на општина Куманово Ивана Ѓоргиевска. „Наце Буѓуни“ е училиште чии што почетоци датираат уште далечната 1964 година, најпрво со машинската струка, која што е отворена за потребите на Кумановското индустриско стопанство. Во средината на 80-те години е воведена електротехничката струка и во почетокот на 21-виот век е воведена здравствената струка, профилот медицинска сестра. Вкупно имаме 1900 ученици и настава се изведува на два наставни јазика, на македонски и на албански наставен јазик. Денеска, во корелација со Народна техника на Република Македонија, ќе одржиме два натпревари, 61-виот државен натпревар млади техничари за учениците од основните училишта и 62-риот државен натпревар млади техничари за учениците од основните училишта. Пред се, би сакала да изразам огромна почит на суштинските чинители на оваа манифестација, на учениците и на нивните ментори. Тие се особено заслужни во одржувањето на повеќе деценискиот континуитет на продуцирање стручни и научни потенцијални кадри, преку заемен ангажман, кој што се состои од препознавање, поттикнување и развивање на творечките способности на талентираните ученици кои ги започнуваат своите први чекори во научно-истражувачкиот свет. Затоа, нашата задача е да им овозможиме на младите истражувачи, предводени од нивните ментори, да ги претстават истражувачките резултати и сознанија кои што во иднина би биле применливи во најразлични сфери на човековото живење. Народна техника на Македонија секогаш била дом и фамилија на сите млади. Наша пракса е секогаш да вклучуваме млади од нашите училишта. Ги гледам областите во кои што ќе се натпреварувате и мора да ви кажам од овдека дека вие сте всушност иднината на Македонија и на Куманово. Ви посакувам многу успех, многу успех во натпреварот и секогаш нека победат најдобрите, најиновативните и најекстра деца.